патуваме на граничниот преми Делчево да провериме. Пратениците Бране Петрушевски и Миле Левков од редовите на опозицијската ВМРО-ДПМН се упатија кон Бугарија за да проверат дали им е дозволено да преминат граница со пасош и со старото име. Обиде колегата Бране со обичниот пасош да ја помине границата, а потоа има и, да, е го, обичниот, потоа има и дипломатски пасош. И двата се со Република Македонија. Без Северна? Без Северна. Без Севера не може да излезе. Не, знам. Значи, пробајте, ние ги пуштиме се. Тоа се работи за обични пасоши. А за редовните не може да се излезе без... Не може, да. Не може. Това за сите важи, да, мислам. Да, за сите. Тоа важи за сите. За дипломатските немаме некој посебен стил. Ипак се работа за дипломатски пасош. Службениците од граничната полиција им рекле дека со обичен пасош не можат да поминат. Но со дипломатски, иако со старото име, им беше дозволено, бидејќи, како што рекле, немаат инструкции како да постапуваат во вакви случаи. Кога го приложивме дипломатскиот пасош, истите службеници овдека не рекоа дека немаат никаква инструкција за дипломатските пасоши и дека може да ја напуштиме Република Македонија со дипломатски пасош на кој што стои Република Македонија. Пратеникот Левков уште еднаш го повика собранието да го усвои предлог законот за продолжување на важноста на патните исправи. Имаме порака до нашите колеги во собрание. Веднаш да биде ставен на гласање и да се усвои предлог законот за измена и дополнување на законот за патни исправи со кој што ќе се продолжи важењето на пасошите. Со реакција се јави и владеачката СДСМ. Оттаму велат дека партијата на Мицкоски целосно го заглавува процесот за издавање пасоши и ги манипулира граѓаните дека со закон може да се сменат обврските од меѓународен договор. ДПМН преку министерот во техничката влада само ги компликува работите со личните документи и со погрешни одлуки и несоодветни чекори го заглавува издавањето пасоши. Наместо да го зголеми капацитетот за сликање и вадење пасоши, ДПМН преку нивниот технички министер го укина вадењето пасоши без закажување, со што се пролонгира целиот процес со месеци. Инаку дополнителниот заменик министер Митко Бојмацалиев во изјава за ТВ21 рече дека не е точно дека граѓаните можат да патуваат без проблем во земјите од Европската Унија. Оваа изјава уследи откако министерот за внатрешни работи Панча Тошковски изјави дека е добиено писмо од Комитетот за патни исправи на Европската Унија, во кое е наведено дека земите членки на ЕУ ке имале разбирање и немале да прават проблеми за патување на нашите граѓани со непроменети патни исправи.